Денеска завршува реконструкцијата на улицата Париска во населбата Тавталиџи 1. Се работи за реконструкција на коловозот на 5700 метри квадратни. Практично овде граѓаните и реагираа за делумно, условно кажано, пролонгирање на работите, меѓутоа успеавме во тој период заедно со службите и со Министерството за транспорт и врски да завршиме со комплетно поставување и на сливници кои што треба да ги одведуваат атмосферските води, но и да се завршат сите оние прекопи на приватните компании кои што ги имаа како потреба, се со цел улицата кога ќе биде направена да биде комплетно корисна, да не треба повторно да се прекопува и да нема проблеми при врнежи од дожд како што имаше во вчерашниот ден. Во оваа населба во Тавталиџи 1, ние како општина заедно со државните институции, институциите на градот Скопје направивме навистина многу. Ова беше населба која што најмногу настрада под налетот на масовната урбанизација во изминатите мандати на изминатите градоначалници, па така покрај Париска улица во моментов се работи и на реконструкција на кракот од улица Париска, на улица Варшавска се направи комплетно зголемување на капацитетите на водоводната и канализационата мрежа, а општината направи и пробивање на две улици кои што ја спојуваат улицата Прашка со улицата Теодоси Гологанов, токму оној ден кој што е најгусто населен и каде што инвестиравме за граѓаните да немаат во иднина проблем со водоснабдување, со канализација или со движење сообраќајно или пешачко или велосипедско на територија на населбата Тавталиџи 1. Благодарност на Министерството за транспорт и врски, кое што ги обезбеди овие средства преку Светска банка и општината може и граѓаните да добијат не само улица Париска, туку и во иднина и други сообраќајници. Во моментов се работи на комплетна реконструкција на сообраќајниците Гиго Михајловски, Мирка Гинова и Иван Аговски во Карпош 1 и на улица Шекспирова во Карпош 2, како и на улицата Козле 1 во Нерези, продолжуваме интензивно заедно со градот и заедно со Министерството за транспорт и врски да инвестираме и понатаму во нова инфраструктура за граѓаните на Карпош и граѓаните на Скопје.